играат за децата. Во градскиот парк, растрчани деца, релаксирани родители. Во парк. Со кого? Со мама и со тата. Притежно ја користиме саботата и недела, преку недела се разбира, со обврски сме и не можеме да ги скористиме да бидеме целосно посветени на нашиве деца. Но не само мајките и татковците слободните викенди го организираат за фудбал со синовите. Порано бил друг живот. Од 7 до 3 веќе такво работно време не постои. Дури во државна администрација предпоставам, така да не може да се спореди времето. По темпераменте на животот, ние не сакаме да бидеме со децата и преку недела, ама се нема време поради работните врски. Солзи за родителите кои работат за викендите. Од првата детска амбасада Megashi вела дека родителите не треба да забораваат на децата, иако работното време е долго. Во текот на денот не треба да се заборави детето. Во време на телефони може да се слушне како го поминува денот. И навистина е уместност на современиот родител да биде во слободното време со детето, да му посвети максимално внимание, а воедно да биде и успешен и да обезбедува соодветна екзистенција и та инвестиција која ќе вложува во децата, навистина, да се рефлектира, би рекол, благопријатно за детето, да имат еден непосреден контакт, кратко време, ако треба да биде, ама да биде квалитетно исполнето со еден разговор кој навистина ќе му овозможи на родителот да ги знае кои потреби децата ги имаат. Завршува викендот. Од утре обврските се зголемуваат, но не заборавајте да му посветите внимание на вашето семејство. Видовте каква е состојбата на терен. За жал, состојбата кај нас не е далеку од европските статистики. Токму за ова, како што веќе навивме, вечерва ќе разговараме со Драги Змијанац од првата детска амбасада во светот Megashi, психологот Maja Лутовска и социологот и професор Gjorgi Tonovski. Колку родителите поминуваат време со децата и какви се последиците од слабата комуникација, гледате во студио 2 за неколку минути, од прилика половина час биле. Така, во 21 часот ти благодарам, Искра, тема на дебатата во студио 2, односот меѓу родителите и децата.